Клуб Сендвич ти олдтаймер по сите ланчбарови, али пази добро. Клуб Сендвич повторно е ин. У продолжение ќе ви покажам како да го направите најдобриот клуб сендвич што некој сте го јаде. Младо компирче го сечете на полумесеци. Маслиново масло, сол, ориганце малце, кари, али малце, само пикантно. 200 степени, брцате урерна и оставате да се пече на раат. Грил тавче на рингла, три парчиња тост леп у грил тавата и ставаш се запечат. Ако немаш тостер, имаш грил тава. Исто, ставаш ги запекуваш, пошто знаеш е многу битна работа. Секој сендвич, буквално. Лепчето ти е 90% од работа. Со стојките, мање више, можеш да си играш со остатоци што ти е стане. Од нова година руска салата, од Божи руска салата, нешто што не е да... Али лепчето ти е основа и база. Добар леп, добар сендвич. За клуб сендвич нормално, секогаш. Лепчето мора да биде подпечанко, да биде кранчи, да секој да можеш кога ти го исечеш, да добиеш ефект на баклава гриз. Ти текне, майонезче, околу 40-50 грама. Шо правиш? У майонезот додаваш малце кари, имаш втора варианта. Майонез 40-50 грама, лукче едно чешне, лукчето у майонезот и го добиваш многу популарниот гарлик мејо. Кај да идеш у странство, ќе имаш опција у ресторан да добиеш гарлик мејо. Ево во сендвич ти ја прави магијата, Lord of the Rings. Тава загрејана, сланинката ја ставам, пази. Да добијам као чипс од слаен усвари. Тоа ми е поентата. Кога ќе почне да се собира, ја вртиш, за да не се исуши. Првото лепче го мачкам со майонезот со лукче, односно гарлик мејо. Пази, ставам малце поголема количина и отпосле одзимам. Варена шунка. Многу битен момент. На дупло, шкланг, врш шунката, ставам айсберг салата. Правило, у клуб сендвич се става ементалер, гауда и евентуално пармезан. Врз салатата ставам тенки парчиња пармезан. Врз пармезанот ставам уште едно парче варена шунка. Второ лепче, исто го мачкаш со майонез. И второто лепче иде од озгора. Врз майонезот иде доматот. Врз доматот ја ставам пржената сланинка. Па втора тура пармезан. И на крај ставам малце рукола, чисто за да ми даде малце киселост. И го мачкаш третото лепче. И затвараш озгоре и притискаш. Тан-таран! Сендвичот е готов. Може не е како ние што ги јадете по локалите, але е многу добар. Океј, за не е досаден сендвичов, ќе ви покажам уште две варианти на многу добри сендвичи, кои што секој може да си ги направи по дома. Друг по друг. Пази се, во другиот сендвич користам различен леп. Реков, лепчето многу битно. Тънко, добро, баварско лепче, фантазија. Трет сос, майонез, 40-50 грама, балсамико глейз, околу една лажица. Мешаш и добиваш многу интересен сос, кој што ќе ги разбуди сите сетила. Майонез со балсамико. Мачкаш. Малце айсбергче. И многу битно да имаш добра пршута. Значи редам 3 до 4 парчиња пршут. Нормално тенко сечено. Пиперче, вадиш крупчиња, али многу тенки. Шо можеш потенки? Пази се, значи со пиперката не смеш да претараш. Пиперката има многу јак вкус, може да доминира и да уништи цел сендвич. Значи, околу 4-5 крупчиња пиперка, ништо више. На другото лепче. Јас овој пат купив песто. На второто лепче мачкаш песто. Исто така не смееш да претараш. Пестото е многу моќно, има многу моќен вкус и може да ти го смени цел концепт у сендвичот. Ставаш тенко, пикантно. Значи тука пестото е само значи. Знаеш зашто? Зашто врз пестото сега пак ја става майонез со балсамико, зашто е врв. Правило битно кога правите сендвич. Кога правиш сендвич со месо, секогаш ставаш помалку зеленчук. Ако ставиш поише зеленчук, месото се губи, добиваш ништо. Тоа обично го прават, кои им се месаа со крајни рокови, и ти става салата за да не осетиш што јадеш. И на, поклопуваш, иде на дасче, го сечам на половина, сендвич со пршута и песто, готов. Трета варијанта на сендвич. Ова се вика пурпурен леп. Многу добар и почиња да го има кај нас по маркетија. Сечам од средина
Најголеми две кришки што можам. Ако е некој гладен, нека го направи со цел леп. Ај, може да се каже дека имаат малце пурпурна боја. Многу добар, многу вкусен и многу квалитетен за јадење. Тука главен намаз ни е кремсир. Кремсир мачкам на едното лепче, троа повечко, а на другото лепче мачкам майонез со кари вкус. Крукчиња домат, половинки. Да. Айсберг салатичка. Е, се, овој сендвич става малце поише айсберг. Значи, оно што го зборев за тие другите сендвичи, овде не важи. Пошто овој сендвич е малце по-кранчи. Троа айсбергче, многу добро зигра. Сега, почињам. Италијанска салама. Тоа е ова. Де кажеш салама, било кај сегду свет, ќе ти го дадат ова. Редиш од озгоре. Ма цело време редиш. Убав, дебел слој. Оваа салама сака да биде доминантна. И на крај завршувам со малце млада рукола. Само за да ми даде кисел каскус. Поклопувам. Хоп. Добивам еден бесен сендвич, изгледа као брод. Ова е мојата мала армија од сендвичи. Ако познавате некој што обожава да ја сендвичи, освен мене, пошто ја обожавам, споделете го овој рецепт со него, покажете му ги овие три фантастични сендвичи кои што може секој да ги направи дома, пробајте ги прво, вие да се уверите колку многу се добри. Предизвикот за сендвич рецепт е отворен сега. Пратете ми ваши сендвичи што сте направили. Направете го дома, сликајте го. Куцнете рецепт, најдобриот сендвич го снимам тука заедно со тебе, батка. Се гледаме. Чао.